Бугарија од 1 јануари 2026 година официјално ќе стане 21-вата членка на еврозоната. Европскиот парламент и Советот на Европската Унија го одобрија членството по позитивните извештаи на Европската комисија и Европската централна банка, кои во јуни потврдија дека земјата ги исполнува критериумите за конвергација. Патот до оваа одлука сепак беше исполнет со контроверзии и политички турбуленции. Во првата половина од 2025 година, Министерството за финансии, предводено од Теменушка Петкова, изрази сомнежи дека земјата ги исполнува условите, особено поради инфлацијата, која за 2024 година изнесуваше 2,6%, над лимитот од 2,5%. Претседателот Румен Радев предложи распишување национален референдум, но иницијативата беше блокирана поради уставни ограничувања. На крајот, на 3 декември, Народното собрание го отфрли предлогот со 135 гласа против. Загриженоста од скриеното покачување на цените беше најсилно изразена кај постарите граѓани и жители на помалите места. Во јавноста кружеше и дезинформации, од бришење на заштедите до апокалиптични сценарија за економијата. Владата и Бугарската народна банка одговорија со пакет мерки. Фиксен курс 1 евро, 1,955 лева, задолжително двојно прикажување на цените, засилени инспекции од Комисијата за заштита на потрошувачите и јавна кампања за информирање. Дизајнот на националните евромонети го задржува бугарскиот идентитет и кирилицата. Процесот се одвива во услови на оставка на владата и можни предвремени избори. Експертите предупредуваат дека од институционалната стабилност ќе зависи и колку успешно ќе помине транзицијата. Она што е известно е дека од 1 јануари 2026 година еврото станува официјална валута во Бугарија. Колку безболно ќе се одвива промената ќе зависи не само од институциите, туку и од подготвеноста, информираноста и одговорноста на самите граѓани, анализираат експертите.